Видете ја само убавината на стариот свет. Ова што гледате се бунари од стариот свет во Далмација, за кои што има легенда дека се направени од џинови. Меѓутоа, тука поентата ќе ја ставам на убавината на овие бунари. Подолу имате подолго видео на кое што раскажувам за легендата за џиновите. Тука сакам да позборувам за убавината на стариот свет, затоа што секаде каде што го истражувам стариот свет, наоѓам убавина, наоѓам форми, наоѓам магија, наоѓам прекрасни локации, прекрасни пејсажи, прекрасни погледи. И токму на овие бунари тоа ми стана појасно од било кога, дека денешниот коцкаст и сив свет е грд, а стариот свет е убав. И дека нас не научија сето она што е коцкесто, грдо и сиво, да ни биде убаво. А овој стар свет, базиран на форми и на магичност, да ни биде грд, заостанат и слично. Меѓутоа, јас мислам дека не е така. Мислам дека стариот свет е убав и магичен и дека ние сега ја изгубивме смислата за убавина и за магичност. Сега нас ни е убава некоја коцка која што ја дизајнирал некој архитект и земал 100 милиона евра за да направи коцка на која што сите и се дивиме. И гледајќи ги овие форми, мислам дека ние засекогаш сме на пат да го изгубиме чувството на убавина. Чувството за форма, чувството за боја. Денешниот свет нема повеќе ни боја. Преовладуваат неколку бои и преовладуваат само коцки.